Понеделник, 13 мај, кратки вести во 12 часот. На Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле вчера пристигна првиот авион со туристи од Холандија. Со летот Амстердам Охрид на компанијата Корендон допатуваа 120 патници кои ја отвораат сезоната 2024 во Охрид. Од 12 мај до крајот на септември годинава Корендон ќе има вкупно 32 лета Амстердам Охрид Амстердам. Холандски туристи преку истата воздушна релација на Охридското езеро годинава ќе носи и туроператорот ТУИ Флај, чиј прв лет ќе биде на 20 мај. До крајот на септември ТУИ Флај ќе реализира вкупно 62 лета до Охрид, порачаа од ТАВ Македонија. Во пресрет на летната сезона продолжува реконструкцијата на регионалниот пат 1301, кој води од Охрид до Свети Наум, која започна на 24 октомври 2023 година. Утрово се асфалтира потегот кај исклучувањето на патниот правец Охрид Ресен преку Националниот парк Галичица. Овој патен правец беше во исклучително лоша состојба и е едно од главните барања на граѓаните за проширување и средување на истиот, за да може нормално да се одвива сообраќајот. Води кон селата на овој дел од регионот, манастирот Свети Наум, но и кон граничниот премин со соседна Албанија, што го прави особено важен, но и фреквентен, особено во текот на летните месеци. Одличен успех за охридските боксери кои ги бранеа боите на градот и клубот Алексо Огненовски на Open Balkan Cup, што викендов се одржа во Охрид. На овој спортски настан, кој се одржа во спомен на охридскиот боксер Алексо Огненовски, настапија пет членови на клубот кој го носи неговото име. Михаел Аврамовски го освои првото место во категоријата кадети, Димитар Ѓорески прво место и пехар за најдобар техничар во категоријата јуниори, Христијан Стојановски второ место во категоријата јуниори, Наум Стојановски го освои второто место во категоријата младинци и Енис Алиу исто така второ место во сениорска категорија. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, попладне со услови за краткотраен дожд. Дува слаб до умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 20 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.